Денеска е светски ден на пивото. Секоја година, првиот петок од месец август се смета за интернационален ден на најпознатиот светски алкохолен пијалок и трет најконзумиран пијалок после водата и чајот. Овој неофицијален празник за прв пат бил прославен во 2007 година во Санта Крус, Калифорнија, а денес го имаат прифатено 207 града од 50 државини светот. Зацртани се три цели за прославувањето на меѓународниот ден на пивото. Да се соберат пријателите и да се ужива во неговиот вкус, потоа да им се оддаде почит на оние кои го произведуваат и служат пивото, и за крај да се обедини светот под знакот на пивото, со тоа што ќе се слават пивата од сите нации во ист ден. Кајсер Вилхелм рекол: "Многу е полесно да го започнеш денот кога знаеш дека ќе заврши со едно пиво или две." Со колку пива завршуваат кочанчани? Ама во умерени количини само. А не да не знаеме колку сме спили, па после гледаме ги на телевизија секоја вечер собраќајките како се дешават и какви последици има. И заради тоа треба умерени количини. Одно, две, доста. Не, не дева претурување. Ке боле главата. Зашто е многу топло и затоа треба се пие пиво. Според одредени податоци, пивото е всушност најстариот подготвуван пијалок кој датира од неолитот или 9500 години пред нашата ера. Според американскиот дневник за епидемиологија, конзумирањето на едно шише пиво дневно го намалува ризикот за бубрежни камења за дури 40%. Освен тоа, пивото ги зацврстува коските со тоа што содржи големи количини на силикон кој ги складира калциумот и минералите во коскеното ткиво. Земјата во која најмногу се конзумира пивото и тоа по импресивни 151 литар по жител е логично Република Чешка.